една многу значајна донација за нашиот здравствен систем. Истовремено да ја повторам благодарноста до сите други поединци, компании, државни институции, странски држави, амбасади кои што во овој изминат период донираа за нашиот јавно здравствен систем. Оваа донација е многу значајна. Овие компании навистина направија една сериозна работа, еден сериозен чекор. Денеска е навистина тешко да се стигне до вакви респираторни машини. Станува збор за 85 машини за така наречена неинвазивна вентилација. Тоа значи дека пациентите се вентилираат и имаат поддршка на дишењето само преку маска, не се става инвазивниот тубус во нивните дишни патишта, и дополнителни 24 така наречени концентратори на кислород, со што смесата на воздух која што се дава се збогатува со соодветна концентрација на кислород. Ова е многу значајно заради тоа што има една сериозна група на пациенти кои што се сега заболени од ковид вирусот, на кои што им е потребна ваква респираторна поддршка. Има сосем доволен број да бидат дистрибуирани и во главните наши центри, тука на клиниката, болницата 8 септември, меѓутоа и практично на сите инфективни одделенија низ државата. После завршувањето на оваа криза може да се користат и за третман на пациенти кои што има друга индикација за поддршка на дишењето. Ние ја победивме првата битка, борбата продолжува со вирусот. Многу е битно да го повториме апелот до граѓаните дека мора да се придржуваат до превентивните мерки, задолжителното носење на маски, заради тоа што тоа е начинот на кој што ќе се спречи понатаму ширењето, односно трансмисијата на вирусот, ќе се намали бројот на заболени. Благодарам.